Европската стартап Недала собра многу бизнисмени и иницијатори на нови бизниси во Македонија. Пет почетни бизниси во Македонија се организатори на овој настан. Тие ги промовираа стартап компаниите. Јулијана Прчковска, организаторка и собственик на стартап компанија, истакна дека ќе понудат финансиска и техничка помош, што ќе им помогне на почетните бизниси да се развиваат, како во земјата, така и надвор. За прв пат во Македонија, па најверојатно и на другите балкански простори, за прв пат имаме средба, конференција, на која што стартап компаниите се заедно со институциите. До сега некако тие се разминува, бидејќи институциите не сака да ги прифатат стартап компаниите како посебни видови на правни ентитети. Игор Маджов, еден од организаторите, појасни што треба да имаат компаниите за да имаат среќен почеток. Првично потребно е да знаат точно што сакаат. Треба да влезат во програма во која што ќе ги поддржи и која што постојано ќе ги води кон целта која што ќе се постават. Миле Бошков од Бизнис Конфедерацијата вели дека институциите не ги поддржуваат доволно стартап компаниите. Тој вели дека бизнисите, стартап компаниите и микрокомпаниите треба да се охрабрат и да ја почувствуваат поддршката на институциите. Инако Европската стартап недала е иницијатива на Европската комисија и дигитална агенда од Брисел. Оваа активност се одржува во повеќе од 200 градови низ Европа, додека во Скопје се реализира за прв пат.